Главниот град трет ден под блокада на приватните превозници во јавниот превоз, кои денеска остануваат на веќе познатите барања. Град Скопје пак го објави јавниот повик за избор на приватни превозници за линиите 20 и 22. Развојот на настаните го следи Михајло Видимлиски. Михајло, дали има некакви најави дека ќе бидат тргнати блокадите? Нема никакви најавитања за сега дека би се тргнале блокадите и покрај тоа што Ленин Јовановски најави повлекување, сепак тоа нема да ги повлече автобусите на приватните превозници. Јас премалку разговарав и со Кемал Мури, кој што е представник на приватните превозници, кој што рече дека блокадите продолжуваат и понатаму, исто така продолжува и утре и со оглед на тоа што е нели неработен ден, се празнува Свети Климент Охридски. А блокадите ќе продолжат се додека не започне градот, како што велат тие, град Скопје да им го исплаќа долгото до 1,5 милиони евро. Од друга страна, пак од град Скопје, денеска кажаа дека објавен јавниот повик за приватните превозници кои што сакат да учествуваат во линиите 20 и 22, но од друга страна, секретарот на град Скопје во однос на блокадите единствено ги повика од Министерството за внатрешни работи да интервенираат и да се тргнат овие блокади. Повеќе околу тоа кои се аргументите на приватните превозници, но и на град Скопје од прилогот на колегата Дејан Трајковски. Град Скопје не чувствува никаква одговорност за блокадите. Остануваат на ставот дека тие се организирани од политички и приватни интереси и бараат од МВР да го заштити јавниот интерес и да ги тргне. Во однос на должничко-доверителските односи со Слобода Превоз и Мак Експрес, оттаму велат дека интензивно ја продолжуваат ревизијата, која очекуваат да ја покаже реалната состојба. Генералниот секретар на град Скопје Зоран Глигоров соопшти дека јавниот повик за линиите 20 и 22 е веќе распишан, а останатите линии ЈСП самото ќе ги обслужува. Со цел на заштита на јавниот интерес, го повикуваме МВР да реагира согласно законски овластувања, да преземе мерки, бидејќи одреден приватен личен интерес врши штета, врши штета на градот, на граѓаните, како и сите чинители и жители на градот Скопје. Во однос на јавниот повик, сакам да кажам дека тој е отворен и ги нудиме сите опции, значи нема одредени, нема ограничување. И на овој начин, со него, сакаме да овозможиме секој кој што честно работи, да врши дејност согласно правило и закон и на тој начин да може да обезбеди соодветно функционирање на својата фамилија, да обезбеди соодветно обезбедување на што се вика секојдневните своји потреби. Приватниците од друга страна остануваат на блокадите, иако денеска без директорот на Слобода Превоз Ленин Јовановски. Тој кажа дека се повлекува, бидејќи неговото име во неколку наврати било споменато во политичка конотација. Најави дека правдата ќе продолжи да ја бара институционално. Приватните превозници и понатаму ќе останат тука се до решавањето на нивниот проблем. Јас како Ленин Јовановски и Слобода Превоз како компанија се повлекува од понатамошните процеси и случувања и не сакаме повеќе да бидеме во устите на оние политичари кои што сакаат да или профитираат од оваа состојба, а не даваат поддршка, или пак да посочат некакво политичко влијание, а без да го решат проблемот. Дали и колку од приватниците ќе се пријават на новиот оглас на град Скопје останува нејасно. Од градот велат дека интересот е голем, но Јовановски вели дека никој од нив нема да аплицира. Со оглед на рестриктивниот оглас за само две линии, наместо до сегашните десетина. Михајло, блокадите на градот веќе навлегоа во третиот ден, но особено денеска граѓаните се жалеа на хаосот во сообраќајот. Има ли начин државата да ја нормализира ситуацијата? Тања, точно е, граѓаните веќе денеска почна со се поголеми негативни реакции во однос на самите блокади со оглед на тоа што се соочува со потешкоти и големи потешкоти во секојдневното функционирање и со движењето низ градот. Точно е дека правото на протест е уставно и загарантирано право, но од друга страна е и уставно правото за слободно движење. Токму и од тоа му доаѓаат и овие негативни реакции на граѓаните. Ние денеска разговаравме и со некои од
од експертите и професорите по управно право околу тоа дали има судирање помеѓу овие две права, односно дали со искористувањето на правото на протест се нарушува правото на движење на граѓаните, поточно на Скопјани, но и не само на Скопјани, туку и на сите други граѓани на земјава кои што доаѓаат во главниот град од различни причини. Експертите препознаваа дека има овде правна празнина во законите и затоа сметаат дека за да не се случува ова војднина, треба што поскоро да се направат измени на законите за јавни законот за јавните собери. Повеќе околу оваа тема од прилогот на колешката Сања Трајковска Ставров. Кога и како ќе завршат блокадите во Скопје? Професорот по управно право Бурче Давидковски вели дека правото на протест е загарантирано со Устав, но такво и правото на слобода на движење, па во овој случај доаѓа до колизија на двете права. Предлага за војднина ова да не се повторува, да се донесат измени на законот за јавни собери со кои ќе се дефинира кој, каде и како може да протестира. Правила на игра мора да се донесат кој и час поскоро, бидејќи ова веќе неиздржливо. 30 години сме заложници на секакви блокади од земјоделци, па од Скопје, особено Скопје стана еден театар каде што не знаете сабале да идете на работа до кај ќе стасат. Тоа мора со закон и да се утврди каде е место на протести и што колку може да протестират и така натаму. Друго е прашањето дали па вршители на јавни служби може вака радикално да протестираат. Во европски земји ова не се случува. Например, во Лондон никој не смее да блокира крстосници и тоа колку долго сака, вели Давидковски. Кај нас пред три години имаше предлог измени на законот за јавни собери кои вклучуваа бројот на демонстранти да е над 50, а не повеќе од 20 како што е случајот сега, и протести да не може да се одржуваат околу собранието во округот наречен нулта зона, но поради забелешките на граѓанските организации беше повлечен. Лондон се знае определено на Пикадили кој ќе си земе едно столче или едно сандуче, ќе си застане и ќе може да демонстрира. Се знае каде се демонстрира. Вие не можете пред парламентот или пред Бакингамска палата да земете да блокирате сообраќај и така натака. Не кој како ќе му техни и кај сака ќе застане. Тоа е анархија, не е ова демократија, не е остварување на демократски права. Како едно од можните решенија за актуелниот проблем, Давидковски вели дека владата може да ги превземе ингеренциите во областта на јавниот превоз од град Скопје, да ги склучи потребните договори и да ги исплати за останатите пари на превозниците. Така тоа беше прилогот на колешката Сања Трајковска Ставров, инаку да подсетам, иако и министерот за локална самоуправа Христо Пенов пред два дена рече дека владата има инструменти за да ги запре овие блокади, сепак за сега нема никакви најави или официјална информација дека би се презел некој конкретен чекор во таа насока. Блокадите продолжуваат овде на Илинденска, кај трговскиот центар Мавровка, но и кај Црвен Крст, останува во следните денови да се види дали ќе има конкретни чекори. Тања. Ти благодарам.